денеска имаме гостин кој што многу добро знае да зборува на оваа тема, пред се од стручен нутриционистички аспект. И ќе зборуваме заедно со Сашко Дрвошански. Повели во нашето студио. Добре ни дојде, како си? Добре ни дојде, драго ми е. Повелете се, знаете. Си, ова е мојата омилена фотеља. Да, инаку се бориме за местото, ама еве вие имате чест, ви го даде местото на вас. Чест, значи. Да. Мислам дека дел некако не беше многу супер поидобна поента за самиот разговор, затоа што денес ќе го зборуваме, а ќе зборуваме за тоа колку луѓето кај нас реално внимаваат на правилниот начин на исхрана, дали трошат пари за добра храна, суплементи, или повеќе трошиме пари за кафе, за шминки, спасија, за штикли и за облека. Така, така. Добро, многу бев примери во разговорот со трансформацијата на Адел. Уште повеќе на Запад ги имаат они предизвици на брза процесирана храна и многу лесно човек може да подлегне на тие навики. Што ги носи пред се урбаното живење, брзината, динамиката. Во таков живот многу лесно човек може да не внима во односно, нели, да оди по течението како сите што тоа го прават, да не одвои време за исхраната. И за жал, порано или покосно, последиците се секогаш видливи. Но убаво е, јас се кажам, релативно за кратко време Адел, во однос на колку долго е на стената, ја направи таа трансформација. Кон поубав изглед, меѓутоа јас пред се ќе кажам и оно што е навистина поважно и треба да биде поважно за сите, кон поздраво тело, кон поздрав организам. Да, дефинитивно, мене ми се допаѓаше, многу убаво изгледаше и со предходниот изглед со плюс килограмите. Меѓутоа, да, веќе зборуваме за намалување на оние токсини и отрови од телото, како се вика. Па, оно што е важно, што сакам да го кажам, дека доброто здравје не значи само отсутство на болест. Ние најчесто кога вистински ќе се разболиме, во смисла кога некој од важните органски системи ќе покаже некој проблем, дали проблеми со срцето, со крвните садови, со бубрезите, со црниот дроб, замастување и така натаму, дури тогаш некако стануваме свесни дека го губиме полека здравјето, и тогаш не фаќа паника и тогаш што одлучуваме можеби за некои чекори. Но тоа во принцип е доста. Ние, особено по младата популација, не чувствувајќи никакви тегоби, немајќи никакви проблеми, си мислат, нели, ние сме здрави и немаме што да се грижиме многу за нашето здравје. И редовната консумација на процесирана храна, хамбургери, можеби преголема консумација на алкохол и така натаму, не ни оставаат некои видливи последици во тој момент. Затоа што навистина нашето тело прави многу напори, има многу вградени механизми со кои што успева да се изборува со сите тие надворешни токсини што му ги нестуваме, тој нередовен живот, цела таа процесирана храна или недостатокот на нутриенти пак со кој што се соочува, и долго време се бори и некако компензира. Меѓутоа, после подолг период, година, две, три и повеќе години, почнуваат да се јавуваат тие проблеми во телото, кои што повторно на почетокот не се видливи, затоа што се уште се, сега стручно да кажам, на клеточно ниво. Меѓутоа, клетките веќе не се способни да произведуваат доволно енергија или не примаат доволно нутриенти кои што им се потребни за енергија, или нема доволно нутриенти што се потребни за нивната детоксификација, за обнова на клетките, за правилна функција на имуниот систем. И сето тоа, полека, но верувајте дека ден по ден, месец по месец, година по година, си го зема замавот, за да после некое време, веќе кога ќе се појави одредена состојба, одредена болест, веќе е практично многу, многу доцна. Леле, ми текна на песната ден по ден. Да, ама знаете како велат, дека здравијето доаѓа преку устата. Ние сме она што го јадеме, сушност. Ќе се согласите со тоа? Се согласувам, јас дури и ќе ја надоградам таа порака, затоа што порано некако сметавме дека доволно е да размислуваме и да се храниме разноврсно, да имаме избалансирана храна и дека е тоа доволно за нашето здравје. Јас би кажа дека дури ни тоа веќе не е доволно, затоа што порано храната беше многу природна, нутритивно многу богата. Правени се многу истражувања кои што покажуваат дека, например, едно јаболко и во Америка и во повеќе европски држави, пред 30, 40 и повеќе години, концентрацијата на нутриенти, особено да кажеме одредени минерали или витамини, во едно јаболко, просечно сега да земеме, денес е 7 пати помала. Тоа значи, за ние да ги земеме тие нутриенти, би требало да изедеме 7 јаболки. А не е добро да изедеме 7 јаболки, иако станува збор за овоќе, бидејќи тоа значи преголем внес на шекер, па ќе си направиме лошо од друга страна. Едноставно,
заградувањето на средината, испоснувањето на почвата доведува да не само што од една страна пред себе зборуваме земјоделските производи, овошето и зеленчукот се доста контаминирани со сите оние пестициди и химикалии кои што се прскаат, содржат и многу резидуи на тешки метали, повторно заради индустријата контаминирана е почвата и водата, меѓутоа и нутритивните елементи што тие ги содржат се многу во помала концентрација. Кога веќе зборуваме за овие хемикалии, многу ме интересира секогаш е дилема како реално и правилно може да ги измиеме овошките и зеленчукот. Дали е тоа вода со оце, дали е тоа вода со сода и оцет? Ние дома така практикуваме, да. Да, тоа е покажано. Половина час. Науката потврдува дека чување на 20 до 30 минути на овошето и зеленчукот или во раствор од оцетна киселина или во раствор од сода, сода бикарбона, или може и комбинација од двете. Навистина ефикасно помага, не во целост. Меѓутоа, да, во многу голема мера помага да се отстранат пестицидите. Оно што е понекогаш важно, јаболките и некои цврсти плодови, најнапред треба за многу кратко време да се измијат и со топова вода, затоа што имаат една заштитна обвивка од восок, да кажеме. Тоа на почеток. Да, тоа и лимонот и портокалите најчесто може, да. Па, со чисто промивање низ таква топла вода во период од неколку секунди ќе помогне да се изгуби таа, да се измие таа восочна обивка, па потоа да се стават во растворот, да се почуваат и така не само што се губат тие пестициди од површината, туку и во фрижидер многу подолго време овошето и зеленчукот ќе остане без да се расипе, да кажам. Да, ние постојано дома се расправаме дали треба овошето и зеленчукот да ги чуваме зеленчукот, да, меѓутоа со овошето во фрижидер. Значи е по зависно, по големиот број се препорачува да се чуваат во фрижидер. Бананите не мора, претпоставувам. Така, така. Дури еве и доматите не е пожелно да се чуваат на пример во фрижидер. Тие го губат вкусот, има некои биохемиски процеси во нив во однос на шекерите што исто така се менуваат и не е неопходно. Сега повторно, доколку надвор од фрижидер значи температура од 35-40 степени, дефинитивно тоа температура многу висока која што ги прави сите продукти подложни на побрзо расипување, па тоа може да ни даде друг проблем, но генерално на некоја собна нормална температура може да се чуваат, но тоа можеме во некоја друга емисија подетално што каде треба да се чува, има дури тајна каде на фрижидерот што треба да се чува на каква температура и така натаму, доколку сакаме оптимално да. Најгоре чоколадот. Да, најблиску. И на крај на што се сведуваме? Внимаваме ли како се храни? За жал, моето мислење е дека не внимаваме доволно. Повторно ќе кажам, зашто често во комуникација со клиентите или луѓето генерално, го добивам тој одговор. Јас сум здрав во моментот. Тоа е добро, додека сме здрави, треба да го чуваме и да го одржуваме нашето здравје. И повторно ќе кажам, она која велиме ние сме здрави, тоа значи дека во моментот немаме званично диагностицирана некоја болест. Меѓутоа, доколку направиме, например, една крвна анализа или уште повеќе нутритивен статус, сега можеме и тоа да го направиме, прашање е дали ќе ги добиеме сите оние нутритивни елементи, да кажеме електролитите, што се важни минерали во организмот, или витаминот D или витаминот B12, дали ќе бидат во оптимални рамки. Затоа што, повторно ќе кажам, едно е доколку ние ја одржуваме таа количина на специфични нутриенти, тоа посебно зборувам за микронутриентите, минералите, витамините, антиоксидантите, на некое минимално ниво, колку да спречиме болест да настане. А друго е дали имаме ние оптимална концентрација што е потребна за сите функции во организмот. Само како пример јас ќе кажам, еве магнезиумот како минерал што е многу важен. Тој учествува во повеќе од 300 биохемиски процеси во организмот што се одвиваат во секоја секунда паралелно во сите органи практично. И сега прашање ние кога ќе земеме еден продукт кој што ќе речеме еве добро бананата содржи на пример магнезиум. Каде попрво тој магнезиум, сега така сликовито може би малку смешно да јасно, меѓутоа тоа е суштината. Тој магнезиум што ќе го внесеме, зашто попрво од тие биохемиски процеси потребен и за крвните садови, потребен и за мускулите, потребен е и за основниот електролитски баланс на клетката и меѓуклетачниот простор за многу функции. Дури и за костеното ткиво и така натаму, и затоа доколку навистина сакаме оптимално здравје, треба да се погрижиме малку повеќе пред се со соодветен избор на храната, кога можеме и колку сме во можност да бираме органска храна, таа е се повеќе достапна кај нас
И прашањето е на барањето. Доколку ние бараме, доколку има купувачи, толкуку има и поголема, понуда. Да внесуваме што почисти производи или еве да се грижиме доколку може да ги на некој начин направиме производите да имаат помала концентрација од оние штетни елементи. И секако многу често е потребно, за жал, но потребно е, како што реков, во денешно време и одредена суплементација, која што треба да ги надополни оние нутриенти во организмот кои што преку храната не можеме да ги земеме. Јас исто така разбирам во денешно време и динамика на живот, многу често луѓето не стигнуваат едноставно или во набавките за храна, или не стигнуваат во текот на денот да конзумираат онакви правилни, целосни, избалансирани оброци. Јас не се сложувам лично со тоа и сметам дека прво нешто што треба да направиме за нас е да одвоиме време за планирање на храната и за оброците. Колку да имаме оброци во текот на денот, секој може да ги одвои тие 15-20 минути за оброкот, зашто е многу битно исто така кога го земаме оброкот да сме фокусирани на него, бидејќи тоа многу влијае преку нервниот систем на самата дигестија и понатаму на искористувањето на тие нутриенти, но дополнително сите оние што имаат навистина динамичен живот, барем да бидат свесни дека е потребно да се суплементираат, да кажеме, со одредени витални нутриенти. На тој начин ќе можат да го одржат своето здравје. А бидејќи спомнавте магнезиум, некои одредени доктори кажуваат дека магнезиумот во форма на апче зборувам, треба да се внесува навечер. Дали остануваме на тоа или пак може и денот да го започнеме ве како што велете со банана, бидејќи содржи нели природен магнезиум, па потоа да надокнадиме. Зависно од формата и зависно за што го земаме тој магнезиум. Некогаш е најдобро да го земеме наутро, тој има улога и во дигестијата и ја подобрува перисталтиката и празнењето на тревата. За тие потреби подобро да го земеме наутро на гладно, кога не е потребно за релаксирање на мускулите, на крвните садови, мускулите генерално, смирување на нервниот систем, подобро да го земеме навечер пред спиење. Има многу различни форми. Тоа е исто важно што сакам да кажам. Ја знам дека денес на пазарот има многу суплементи, многу често луѓето и се недоверба или незнаење што е тоа што им е потребно или недоверба на квалитетот на суплементите. Меѓутоа сепак денес науката и развојот на технологијата овозможува добивање на нови форми, кои што навистина возможуваат многу голема биолошка апсорпција, искористување од страна на организмот. Така што секако треба да се работи на едукација на населението, за да знаат и оно што го зимаат, навистина да има квалитет, навистина да ги почувствуваат придобивките од земањето на одреден суплемент. Така, само да го коригираме насловот на нашата тема. Сашко Дрвошански, дали се грижите за своето здравје, внимавате ли што јадете? Мислам дека е навистина суштинско прашање за целата таа наша енергија. Да, кога емисија во живо, нели се е дозволено? Се е дозволено. Да се коригираме и да внимаваме на овие детали. Може да продолжиме понатаму. Морам да ви признам нешто. Спасија ја запознавате прв пат, мене втор пат веќе. Таа е нутриционист без диплома. Цело време читам за... Јас истражувам, да, не велам дека сум стручна, да. Некогаш знам и да најдам на различни мислења и да некако да си го прифатам тоа што мене повеќе ми одговара. На интернет не сите податоци секогаш се точни, ама ми е драго кога имаме стручњак да ни објасни. Јас од една страна ме радува тоа што се повеќе темата е актуелна, се повеќе по медиумите се среќава и се обработува, се почесто еве особено на порталите наоѓаме многу текстови. И тоа е добро, бидејќи помага да се зголеми она генерална свесност кај населението, да се запрашаат во однос на исхраната и здравјето. Од друга страна пак, таквата хиперпродукција на текстови и на содржини доведува, за жал, и јас сум сведок и многу често се разочарувам кога прочитам секакви работи, препораки во однос на здравјето, во однос на нутритивните или лековите својства на одредени продукти, кои што во принцип не постојат, односно науката кои што не ги докажава едноставно, тие може да постојат, меѓутоа не се докажани, многу често различни, дури парадоксално спротивни дури некои препораки во однос на она што е здраво и што се препорачува да се зема во исхраната. И сега тука се оставени помалку или повеќе луѓето сами на себе да одвојуваат, чекај што ќе прифатат, што не, затоа се јавува и таа некоја недоверба, зашто често контрадикторни информации доаѓаат. Меѓутоа, доколку ги следат постојано, мислам дека сепак се издвојуваат оние информации што остануваат или оно еден заеднички именител што сите нутриционисти го кажуваат, што докторите го препорачуваат, за што е она што е здраво, што во принцип било од секогаш здраво во исхраната. Историски гледано наназад, а тоа се сепак
намирниците во природна форма, онаква како што ги добиваме од природата. Без разлика дали е станува збор за растителни производи, животински производи, во природна форма. Веќе кога тие ќе бидат преработени, дали станува збор особено за производите што со млеко или месните преработки, па дури и растителните, бидејќи со преработка на растителните масла се добиваат токму оние процесирани, рафинирани, хидрогенизирани или понајново трансмасти, што се навистина многу штетни и токсични за нас, така што се она што е процесирано, во принцип, генерално можеме да заклучиме дека не е добро за, за нас. Така, може да направиме една пауза со реклами и потоа да се вратиме со промоција на еден интересен производ, кој што дефинитивно ќе ви се најде во секојдневната грижа за вашето здравје. И ќе го подобри вашето здравје, така? Да. Јас вака сега малку ќе прошетам, кога сме веќе кај Ентерфест, мораме да кажеме дека доделуваме и билети, карти, како сакате наречете ги. Каде да се доближам, кон која камера? Може вака? Еве, значи ги гледате билетите, картите. Тино, како може да ги добијат на нашата Facebook страна, се разбира, и на Инстаграм? Те личи за презентерка, да ти кажам. Да, картите може да ги добиете доколку аплицирате на нашата Facebook или Instagram страница, или Телевизија 21, или нашата емисија Urban Tag Телевизија 21. И се разбира, ќе може да учествувате на овој вистински голем спектакл, кој што ќе се случува во спортскиот центар Борис Трајковски. Како и да е, во продолжение, бидејќи зборуваме денеска за здравата исхрана, ви промовираме еден многу интересен производ. Да бидам искрен, ми доаѓа веднаш да пробам, бидејќи многу вкусно и свежо изгледа ова. Меѓутоа, нутриционистот стручно ќе ни каже за што и како станува збор. Не може цело да го испи одеднаш, нели? Пазе, ќе го потроши за кратко време, инаку нема никакви несакани ефекти. Да го заштедиме малце. Да го заштедиме малку. Да, навистина станува збор за многу вреден, многу скапоцен продукт. Гел од Авоје Вера. Билката, верувам дека е позната на нашите гледачи, позната како еликсир на младоста и долговечноста. Но оно што сакам и треба да се истакне, дека за прв пат на нашиот пазар имаме 99% екстракт од Авоје Вера. Практично, билката, листовите од Авоје Вера, излупени и стомелени, ги добиваме сконцентрирани во ова шише, во стаклена амбалажа која што доаѓа. Нешто кое што навистина е потребно да го конзумираме и за одржување на здравјето, за превенција на многу болести, но помага и во лекувањето на многу болести и заболувања. Да, за кои болести и за какви се намени во однос на здравјето може да послужи овој гел? Со оглед на тоа дека гелот од Авоје Вера од компанијата Кавое содржи повеќе од 200 нутритивни елементи и биоактивни молекули, ја само накратко да истакнам, содржи многу широк спектар на витамини, содржи минерали, содржи аминокиселини 20. Она што е многу ретко, содржи ензими кои што имаат и дигестивно и антивоспалително дејство. И содржи други биоактивни компоненти кои што имаат и антимикробно, антифунгално дејство. Едноставно, се она што може да му недостасува на нашиот организам, како што кажав, за одржување на оној баланс што е потребен од оние микронутриенти, особено што се важни за нашето здравје, можеме да го надополниме со секојдневно внесување на гелот од Авоје Вера. Може да се конзумира од страна на целата популација, и деца, и возрастни. Оно што сакаме да кажеме е од 9 до 99 години дека се препорачува да се конзумира. А во однос на болестите што прашавте, како прво го одржува здраво телото и организмот, бидејќи ги надополнува сите нутритивни недостатоци. Затоа е многу важно, како што кажав, да го конзумираме за одржување на здравјето. Има исклучително ефикасно дејство за детоксикација на организмот, што е потребно за секој од нас. Сите ние што живееме во урбани средини, за жал, имаме постојано напад на нашиот организам од токсините од воздухот или токсините од храната. Редовниот внес на гелот од Авоје Вера од Кавое овозможува постојана детоксикација, почнувајќи од детоксикација на нашите клетки, па понатаму филтрирање на крвта и детоксикација преку црниот дроб што се прави и исфрвање на сите токсини преку цревата. Многу добро и за регулирање на шекерот во крвта, во случај на диабетис, или маснотиите на крвта. Многу е добар за превенција на малигни заболувања и помага и при третманот на малигни заболувања, особено додека траат оние терапии, хемотерапија и така натаму, што се многу тешки и токсични за нашиот организам. Исклучително големо влијание и поддршка
во тие моменти е консумирањето на гелот од алоје вера. Помага практично во сите болести, и чистење на црниот дроб, и олеснување на работата на бубрезите, затоа што нутриентите што ги содржи се нутриенти што се потребни за секој орган. Кај нас. Но во оваа прилика ве сакам да истакнам една работа што е интересна за сегашниот период на пролет и на летото. Во текот на пролет и летото цветаат многу растенија и дрвја, па концентрациите на полен се навистина многу големи. Тоа особено големи проблеми создава на сите луѓе кои што имаат алергиски реакции или особено луѓето што страдаат од астма. Со редовниот внес на гелот од алоје вера од кавое се овозможува смирување на имуниот систем, бидејќи гелот делува и имуномодулаторно. Го смирува имуниот систем, ги смирува воспаленијата, на тој начин се олеснува дишењето и се елиминираат оние тегоби што во текот на пролет и летото знаат да се јават и да ги имаат луѓето со алергии или со астма, и посебно е добар да го конзумираат во овој период. Гледаме најразлични видови на вкусови. Ова е со јагода. Само збогатен вкус со јагода, има додаток од лимон и основниот гел, како што се чисто екстрактот од алоје вера. Јас се надам дека на екраните можат гледачите да ги видат и броевите на кои што можат да се јават и да добијат по овие производи, особено што во моментот имаат специјална промоција да добијат со производите и гратис шампон, исто така од алоје вера. Да го покажеме шампонот, сакам да истакнам мирисна, многу во мирисен шампон. Да, шампонот е прекрасен, да. И јас го користам. Се надам дека еве имаме можност да ги добиеме телефонските броеви. Она што е интересно, можете да ги кажете. Па не, еве, јас мислам дека јас не ги знам на памет, да, во компанијата E-Shop, меѓутоа да се надам дека ќе се појават. Она што е важно, и Светската здравствена организација ги потврдува лековитите и нутритивни својства на гелот од алоје вера. Пред малку што зборувавме ние дека има многу работи кои што во принцип може би се добри за нашето здравје, меѓутоа кога станува збор за алоје вера и производот од компанијата Кавое, навистина е направен во соработка со реномирани универзитетски институти и правени се многу истражувања кои што навистина го покажуваат и нутритивното и лековитото дејство на гелот од алоје вера. Така што навистина препораката е секој граѓанин дека може да направи еден чекор поголем кон подобро здравје, превенција на болести со редовна консумација на гелот од алоје вера. Одлично, ви благодариме многу. Ние веќе го имаме омилениот вкус. Сигурни сме дека пред се е вкусно, а второ е да, и она што можам да забележаме, стевија има, значи нема шекери. Така, додаден е само во вкусовите со лимон и со јагода, малку стевија, бидејќи обично вкусот од лимон го бараат децата, за да биде попријатен за консумација. Одлично, ви благодарам многу, ќе се видиме за една недела на нова тема, неисцрпна тема, и се разбира тука сме за убави дружби. Благодарам и на вас за поканата.